Населеното место Мамутчево добива нов лик. Започнаа градежните работи за реконструкција на поголем дел од улиците. Увид на работата денес ке изврши градоначалникот Славчо Чадиев. Вели дека во тек е тампонирањето на седумте улици предвидени за реконструкција. Околу 200 метри улици во Мамутчево се реконструираа во изминатиот период, а во оваа фаза ќе бидат опфатени околу 1000 метри. Од тие 7 крака, односно 7 улици, 2 ќе бидат асфалтирани, тоа ќе биде во центарот на населеното место и додека другите ќе бидат послани со бетон. Вкупната должина ќе изнесе повеќе од 1000 метри должински на овие улици што ќе се прават во ова населено место. Со тоа можеме да кажеме дека по завршувањето на проектот дека селото ќе биде скоро 80% покриено со инфраструктура. Покрај реконструкцијата на улиците во Мамутчево ќе се гради и подпорен зид. Чадиев се надева дека работите ќе се одвиваат согласно предвидената динамика. За оваа намена обезбедени се околу 6 милиони денари. Ова е втор проект што се работи на ова населено место. Минатата година изработив мисто така две улици направивме, меѓутоа завршната ситуација ќе биде таа за да за 2,5 месеца ова место ги добие првите, мислам ги добие овие први 1100 метра улици за да продолжиме потоа уште едно 200 метра ни остануваат и завршуваме со асфалтирање, односно бетонирање на ова населено место. Да кажам дека ќе правим и тротуар во центарот на населеното место, кој што ќе биде во должина од ширина од 1,5 метар, тој ќе биде бекатониран. Месецов, механизацијата работеше и во населеното место Чалошево. По барање на жителите се реконструираа неколку улици во ова населено место. Реализацијата на проектот стартуваше по добивањето на позитивен одговор на апликацијата, што Обштина Велес ја достави до Министерството за локална самоуправа.